Односите со јавноста или корпоративните комуникации се перспективна професија која допрва се развива кај нас. Битно е да се сфати дека професионалецот за односи со јавноста не се сведува на портпарол во една организација. Тој има многу важни улоги во организацијата. Прво се грижи за вкупниот процес на комуницирање, како со надворешната јавност, така и со внатрешната, односно меѓу вработените во организацијата. Натаму учествува во планирањето и управувањето со организацијата заедно со раководните тимови. Се грижи за угледот на организацијата во јавноста, реагира и предлага мерки секогаш кога во јавноста има негативни реакции за компанијата или организацијата. Сѐ на сѐ, значи, се грижи за или има важна улога во развивањето на брендот и имиџот на организацијата, што во крајна линија влијае врз вкупните резултати, врз деловното работење на една организација. Нашата студиска програма за корпоративни комуникации и односи со јавноста при школата е дизајнирана токму со таква цел, да ги оспособи идните професионалци за односи со јавност, да ги остваруваат успешно сите овие улоги во нивната идна организација или компанија. Ние го користиме принципот на комбинација меѓу вештини и знаење. Таа комбинација ја применуваме континуирано, така што на студентите им се овозможува да учат овде на факултет, но и да излегуваат на терен, да се соочуваат со различни субјекти, со различни организации, институции, ги согледуваат потребите на јавноста, ги согледуваат потребите на тие организации.